господинот Коча најверојатно е под притисок токму поради постоењето на Телевизија Нова. Телевизија Нова за само една година едноставно воведе сосема нови критериуми во медиумското однесување, многу високи професионални критериуми. Телевизија Нова ја пренесува директно реалноста, настаните такви какви што се случуваат. Не ги обојуваше, беше присутна на сите важни настани на самото место, на лице место, но не само во државата, беше и надвор. Значи, публиката, гледачите, јавноста можеше да добие увид на настаните такви какви што се случуваат. За разлика и затоа, најверојатно, на опозиционата партија, која со сила сака да се наметне врз медиумите во Македонија, да диктира, тоа го прави, видов, сведоци сме изминатиот период, затоа најверојатно, значи, некому пречи начинот на кој што, објективниот начин на кој што работи Телевизија Нова.